Почитувани гледачи, добро вечер. Еве ги вестите кои го одбележаа денешниот ден, 21 октомври 2015 година. Дел од улицата Гоце Делчев во Кавадарци се подготвува за асфалтирање. Пред крај на градежната сезона се користат погодните временски услови за реализација на позиции од програмата за комунално уредување во Кавадарци, но асфалтен слој ќе се поставува на улицата Гоце Делчев. Таму од денеска започна активности за отстранување на оштетениот асфалт. Се работи за потегот меѓу двете раскрсници во должина од 130 метри. Работите за отстранување на стариот асфалт ги изведува Урбан Инвест. Вкупната вредност на реновирањето на овој потек од улицата ќе изнесува 1,2 милиони денари, а е дел од програмата за комунално уредување за 2015 година, информираа денеска од службата за односи со јавноста при Општина Кавадарци. Реновирана е лабораторијата во рамките на Здравствениот дом Кавадарци. Реновирањето е извршено со донација на градежна фирма од Кавадарци. Таму беше колегата Ангел Данов. Се буди одговорноста кон заедницата на повеќе компании во Кавадарци. Бележиме нов пример на донација од градежна фирма за биохемиската лабораторија која работи во склоп на Здравствен дом Кавадарци. Таму извршена е замена на подните и дзидните плочки. Денеска благодарност за овој обштествено одговорен чекор искажа директорот на Здравствениот дом доктор Никола Трендафилов и раководителот на лабораторијата Габи Клинчарова. Би сакал да се заблагодарам на нашите донатори кои што еве даваат еден позитивен пример за сите во нашата општина и во нашата држава. Значи тоа се господата Илов и Камчев кои што ни помогна да ко обновиме дел од нашата лабораторија и една голема благодарност за нивното големо срце. Значи во да се надоврзиме на донацијата од господата, од фирмата Јенова Илови. Здравствен дом Кавадарци континуирано се труди да го подобри работењето во биохемиската лабораторија, кој што ни е многу битен сегмент од функционирањето наше, пред се за вработените тука и на прво место за граѓаните, за кои што постоиме нормално. Значи имаме нов биохемиски анализер, со кој што ја подобруваме и ја зголемуваме палетата на биохемиски проби, анализи кои што... Така, и во план ни е, значи, да се надоврзиме еве на овој одличен почеток кој што ни го возможи фирмата Јенова Илови. Планираме да смениме кровната конструкција и да го довршиме внатрешното реновирање на биохемиската лаборатория тука во Кавадарци. Јас се надевам дека за релативно кратко време, за неколку месеци, повторно ќе се видиме, да ја видиме во уште поубаво светло биохемиската лабораторија во Здравствен дом Кавадарци. Ние како биохемиско хематолошка лабораторија при Здравствен дом Кавадарци функционираме во склопот на Здравствен дом, соработуваме со Фондот за здравство и ги извршуваме услугите од луеден пакет од кој што ни ги овозможува Фондот за здравство. Значи, функционираме во еден амбиент што е добар, меѓутоа може да биде и подобар, така што еве нашите како и пациенти и со граѓани пројавиле желба, виделе дека имаме недостаток од некои работи што можат самите да ги средат, па се пријавија и доброволно со желба голема за краток временски рок го завршија тоа што сега и сте го виделе. Значи, имам еден апел до сите градежни фирми или без разлика кои фирми се во градот Кавадарци, да пројават еден интерес. Ние секогаш имаме потреба, макар да си имаме средства од Фондот за здравство, меѓутоа не е лошо да се најдат начин за било што да се донира во не само кај нас, па и во другиот дел од Здравствен дом Кавадарци. Ние постоиме за луѓето, за жителите на градот, со општина Росуман. Сепак тоа е голема популација, работиме услуги прецизни, точни и не е, мислам, пожелно и добро е ако може некој нас да ни помогне во нешто. Во делот на тоа што се може. И еден од донаторите искажа задоволство од прифатената понуда да помогнат во реновирање на просториите на лабораторијата. Ми дојди така една идеја за во здравството колку можам да помогнам. Дојдов тука, прашав со што може да помогнам, ми рекоа дека плочки им требало и моле рај, со тоа јас и помогнав колку што можев.
не дека таа е некоја голема помош, ама и понатаму имам желба за да помагам тоа што им е најпотребно. Така да и во иднина планирам со нешто друго да помогнам. Општина Кавадарци објави јавен повик за доставување барања за користење на средства од буџетот од невладините организации, Сдруженије на граѓани и фондации. Невладините организации, Сдруженијата на граѓани и фондации можат да аплицираат по објавениот повик од Општина Кавадарци за финансирање на нивни проекти и програмски активности. Како што се наведува во повикот, распределбата на средствата од буџетот на Општина Кавадарци за 2016 година, наменети за финансирање на проекти и програмски активности, ќе се врши согласно Кодексот на добри практики за финансиска подршка на Сдруженијата на граѓани и фондации. Сите заинтересирани своите предлози треба да ги достават до Општина Кавадарци, сектор за локален економски развој. Средствата се однесуваат за планирани активности и проекти за период до крајот на 2016 година. Средствата ќе се обезбедат од буџетот на Општината за следната година. Основни организацијски критериуми кои треба да ги исполнуваат сдруженијата и фондациите се тие да се регистрирани според Законот за сдруженија и фондации со седиште во Кавадарци, да спроведуваат активности од минимум една година, да се занимаваат со активности и проекти од јавен интерес, да не добиле средства или поднеле пријава од до друг орган на државатната управа или други извори за иста намена и активности за кои поднесуваат пријава, а што би значело двојно финансирање на истите активности од различни извори. За аплицирање потребно е да достават компјутерски пополнета подпишана од застапникот на сдруженијето пријава и заверена со печат, фотокопија од решението за регистрација, жиро сметка, годишен извештај за спроведени активности на сдруженијето или фондацијата за претходната година, финансирани од буџетот на Општина Кавадарци. Крајниот рок за поднесување на пријавите е до 3 ноември годинава до 16 часот и 30 минути. Пријавите со целокупната документација се доставуваат исклучиво лично или по пошта. Пријавите доставени по имејл или факс нема да бидат разгледувани, велат од Општината. Управата за јавни приходи подсетува дека можноста за поднесување на барање за отпис на каматите за социјалните придонеси е до крајот на оваа година. Управата за јавни приходи подсетува дека можноста за поднесување на барање за отпис на камати за социјалните придонеси е до крајот на годината. Сите работодавачи, самовработени лица, индивидуални земјоделци, верски службени лица или државни институции, подносители на пресметки на бруто плата, можат да поднесат барање за отпис на камати до Управата за јавни приходи, најдоцна до 31 декември годинава. Право на отпис на камати има секој обврзник кој најдоцна до 31 декември ќе поднесе барање за отпис на камата по основ на достасани обврски за социјални придонеси, кои настанале во периодот од јануари 2009 година, заклучно со декември 2014, односно кои произлегуваат од месечни пресметки на бруто плата за период најрано од јануари 2009, а најдоцна до декември 2014 година. Да се утврдени со конечна месечна пресметка на бруто плата, не се платени на денот на поднесување на барањето, известуваат од Управата за јавни приходи. Фени Индустри се здоби со две признанија за обштествено одговорна компанија. Во Скопје денеска по 8 пат беа доделени награди за најдобри обштествено одговорни практики на македонските предпријатија за 2014 година во Организација на Националното координативно тело за обштествена одговорност на предпријатијата и Министерството за економија. Како истакната и призната обштествено одговорна компанија, традиционално со свои проекти во овој конкурс учествуваше и Фени Индустри Кавадарци, и на денешното доделување се здоби со две признанија, и тоа во категорија етичко управување за проектот за родова еднаквост со наслов Фени не е царство на мажите, и во категоријата вложување во заедницата за проектот Екоквиз, во чиј фокус беше екоедукација која ги опфати сите петоделенци во Кавадарци. Од компанијата го истакнаа своето задоволство за добивање на овие признанија и најавија дека како и досега остануваат доследни на својата стратегија за обштествена одговорност, која се одликува со континуирани и бројни проекти
проекти во сите сфери кои сочинуваат обштествената одговорност како целина, а која пак всушност за крајна цел има подобрување на квалитетот на живеење, истакнуваат од Фени Индустри. Вчера во заедничка акција на Сдруженијето за заштита на природата Аквила, Македонското еколошко друштво и МЕПСО поставуваа платформи за гнездење на царските орли. Пет платформи вештачки гнезда за гнездење на царските орли вчера беа поставени на челично решеткасти столбови од 400 киловолтниот далекувод од Штип до македонско-бугарската граница од страна на Сдруженијето за заштита на природата Аквила од Кавадарци, Македонското еколошко друштво и електромонтерите од МЕПСО. Во изминативе 3 години од нивна страна беа поставени 20 вакви платформи на високонапонскиот далекувод на потекот на Сојаклари, Долно Караслари, Велешко и на потекот Чардаклија, Стрмош во Овчеполскиот регион. Платформите се добро решение за царските орли, кои на овој начин ќе добијат повеќе гнезда, а МЕПСО ќе се заштити од евентуални дефекти кои може да настанат доколку гнездата не се соодветно безбедени со мрежа, ни објаснува Емануел Лисичанец од Аквила. Карактеристично за царските орли е што се гнездат на високи соли тарни дрва. Заради сечење и гниење на ваквите дрва, тие се почесто се принудени гнездата да ги градат на високонапонски 110 и 400 киловолтни далеководи. Интересно е да се спомене дека популацијата на царскиот орел, кој што живее на степски отворени подрачја, бележи благ пораст во Македонија. Нашата држава е една од редките европски земји каде што се уште има стабилна и релативно голема популација на царски орли, вкупно 34 двојки, вели Лисичанец. Царските орли се глобално загрозен вид и се внесени во црвената листа на видови по исчезнување на европско и светско ниво, каде што се среќаваат и се преземаат сериозни мерки за зачувување на постоечката популација. Последните години, заради недостаток на погодни дрва за гнездење, царските орли своите гнезда се почесто ги прават на високонапонски далеководи и таа појава е забележена и во Унгарија и Бугарија. Со цел да се обезбедат доволен број на погодни места за размножување, Македонското еколошко друштво, Сдруженијето за заштита на природата Аквила од Кавадарци и МЕПСО во 2013 година ја спроведува акцијата на поставување на 20 платформи вештачки гнезда. Годинава се планира да бидат поставени нови 20 платформи и модификација на веќе поставените. Со овие мерки очекуваа да се зголеми гнездечката популација на царски орли во Македонија, со што реално би биле лидер на Балканот, вели Емануел Лисичанец. Ова активност досега се спроведуваше во рамки на повеќе проекти, како што се проценка на заканите за птици во две значени подрачја за птици во Македонија, спроведен од Македонското еколошко друштво и Аквила, а финансиран од Conservation Leadership Program, заедничка програма на BirdLife International, Conservation International Fauna and Flora International и Wildlife Societe и проектот проучување и заштита на царските орли во Македонија, спроведен од Сдруженијето Аквила, а финансиран од Фондацијата Руфорд. Годинава државна матура по стариот концепт ке полага деветата генерација матуранти. Милица Младенова. Математиката нема да биде задолжителен предмет при полагањето на државната матура и за годинашните матуранти ќе важи стариот концепт. Ќе полагаат два екстерни и два интерни предмети. Задолжителен ќе биде само мајчиниот јазик. Нема да се примени ниту електронското полагање. Измените на државната матура се одложени за септември 2016 година и во овој период ќе направиме се што е во наша мог да бидат вклучени сите за сегнати страни за да се дојде до најдобрите можни решенија. Одлагањето на државната матура е затоа што од декември се пријавува матурата и имавме пократок период за промените што сакавме да ги постигнеме, затоа што ни треба во омеѓу периодот и диалог, така што има доволен простор да се вклучат сите заинтересирани страни и да се разговара со сите, да се слушнат сите мислења и да се направат темелни консултации за на крај да се донесе најсоодветната
соодветното решение истакнуваат од владата. Инаку оваа година државна матура ќе полага деветтата генерација матуранти. Успешна театарска премиера на комедијата «Женитба» од Гоголј во режија на Драган Велјановски, во која во главните улоги ги гледавме Диме Коцевски, Видан Станоев и Владанка Недева. Возбуда, адреналин пред самата премиера. И едно мислење од режисерот Драган Велјановски, дали е се подготвено, дали е така како што замисливте представата. Каква «Женитба» ќе гледаме? Па ќе видиме весела, динамична, убава. Представа како и што се надевав. Да. Така сакав и така излезе. Вие сами ќе видите како ќе биде. Да. И позитивно. Да. Сите се со една таква позитивна енергија да може да представата да функционира. Нели убаво? Колку женитба на Гоголја обојена со Драган Велјановски, колку е различна, колку има, има, не, има обојување, нешто доближуваме до ова време, мешаме. Малку времења. Значи, Гоголј да си остане, ама да и малку наше во време. Да. Наши манири, нешто така. Да, како се задоволни од актерската екипа, успеа во улогите, колку се најдоа, колку се тие успешни, со оглед на тоа што кај нас во Кавадарци театарот го носат аматерите. Е, так. Можам да кажам се најдобро. Онака како што јас ги одбирав, и така се погодија. Спрема ликовите. И што ме изненади убаво, соработката многу добра. Значи, со многу респект едни кон други, кон мене, јас кон нив. И мислам дека работата затоа полесно ни одеше. Следа голема доверба и досега најкратко спремање на една представа за 40 дена. Да. Се спреми. Дали сте задоволни? Сум задоволен. Да. Сум задоволен. Очекувате ли дека ќе има аплаузи? Сигурно, на сцена, сигурно, на отворена сцена? Да, да, сигурно, така и правена. Јас ви благодарам и честитки за... Молам, молам, пала ви на вас. Се надевам дека ќе имаме можност и да ни гостувате повторно со некоја друга представа. И јас се надевам, стојам на располагање и така. В улогата на Качкарјов, Диме Коцевски, режисерот ни напомена дека еден од сечките улоги си ти. Да. Како ја донес улогата, како се најде во сето ова, какво е твоето чувство пред самата премиера? На 10 минути пред премиера, не знам, сум чудно смирен. Меѓутоа, тремата почиња некаде една минута пред премиера, ептен. Овака Качкарјов е една, може би, јас посакував така таа улога, ако веќе некога се играеше. Женитба, еве, дојди да се играе. Да, еден од носичките ликови, тој е всушност сплеткарот. Сплеткарот тој ги прави сите тие работи за неговиот штитеник, неговиот другар и пријател Паткалјосин, да допре, односно да дојде до целата. Значи, нели средства ги оправдува, односно како беше она, да. Целата ги оправдува средствата, да. Значи, еден многу ведар тип, многу ведар лик, кој што јас мислам дека го доведов онака како што и јас и режисерот заедно на почетокот замислиме. Реакциите на публиката сега на премиерата ќе покажат дали е тоа така. Колку своје успеа да внесеш? Многу, многу. Јас сегаш пробувам да внесам многу моје во било кој лик да го играм. Мислам дека имам да донесено многу моје. Затоа што и не сме многу различни у карактерите со Качкарјов, така да не ми беше многу тешко да го се тоа донесам на сцена. Прекрасната Владанка Недева во улогата на Агафија, она е најубавата, она што бара, она што треба да се омажи, нели? И е многу убав лик на сцената на Кавадаричкиот театар. Како си возбудена пред самата премиера? Имаш трема? Па имам голема трема, не знам, може би оти прв пат главна улога во представа. И некако не знам, че се чувствувам возбудено и така. Да. За улогата каже ни... Па, срамежлива, не знам, многу се двоуми во врска со тоа кого да избере, кој е вистинскиот избор. На крајот Качкарјов ме убедува за тоа да го изберам, нели, неговиот пријател. И така. Соработката Владанка со режисерот Драган Велјановски? Па не знам, ми е чест што ете сме во соработка, нели, со Драган Велјановски. Многу ми е мило.
одлично искуство, како за почеток. И се надавам дека ќе има многу, многу вакви проекти. Дали си задоволна од она што го направи со улогата на Агафија? Па, јас сум задоволна. Секогаш може подобро, сега ќе видиме реакциите од публиката. Повеќе од 2 часа публиката во салата на Домот на културата уживаше, се смееше и аплаудираше синоќа на премиерното издание на Гоголевата комедија «Женитба» во режија на Драган Белјановски, како гостина во изведба на актерскиот ансамбл при Домот на културата Иван Мазов Климе. Имавме можност да гледаме представа во која режисерот успеал од еден класичен драмски текст, чие действио се случува во Царска Русија, да направи микс од испреплетени случувања и диалози меѓу минатото и сегашноста. Особено пикантно заводливи беа повремените намерни изликувања од драмскиот текст зачинети со кавадаречкиот диалект. Со еден збор, иако представата беше долга, тоа публиката не го почувствува, гледавме интересна актерска игра по која младиот Видан Станоев како потенцијалниот младоженец со Скалево Погоре ги потврди своите актерски квалитети, како и младата Владанка Недева во улогата на момата за мажење. Одлична актерска игра покажа Адиме Коцевски, Милица Гочевска, Лјупчо Настов, Александар Малинков, Костадин Прокопов, Коле Колев и Дејана Танасов, како и останатата актерска екипа. Останува препораката задолжително да се гледа «Женитба» до сите љубители на театарот. Во Организација на Унијата на Млади Сили на ВМРО-ДПМН синоќа во Веле се одржа 7-та традиционална ораторска вечер. Во театарот во Веле синоќа се одржа 7-та традиционална ораторска вечер Петар Попарсов. На ораторската вечер насловена «Образованието е пат кон личниот успех и успех на државата» учествуваа 10 млади оратори од Струмица, Градско, Неготино, Охрид и Велес. Ораторската вечер се одржа во Организација на Унијата на Млади Сили на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Професорката Анита Мирчева од жири комисијата на ораторската вечер, која има и надпреварувачки карактер, истакнува дека одлучиле првото место да и припадне на Ангела Илоска од Охрид, второто на Донка Илчева и третото место на Филип Аргон од Велес. Првопласираната Ангела Илоска, студент на Факултетот по медицина во Скопје, вели дека овој е втор настап, а првиот и бил минатата година на ораторската вечер во Битола. Живе Катранджиев, председател на Унијата на Млади Сили, на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Велес, во својство на организатор на манифестацијата, потенцира дека ораторската вечер од година во година е се подобра и поквалитетна. За квалитетот и реномето на ораторската вечер потврда е тоа што освен од Велес има пријавено и млади оратори од други градови од земјава. Во едно факт за квалитетот е тоа што минатогодишниот победник на ораторската вечер во Велес, Стефан Николовски, учествуваше и на регионалната ораторска вечер и беше победник и таму, а воедно и на финалната ораторска вечер на Македонија успеа да го освои второто место, потенцира Катранджиев. И годинава Советот за превентива против малолетничка деликвенција ја одбележа Фаре неделата. Се одржа турнир во мал фудбал и работилница за тоа што значи Фаре. Маја Алексовска. И годинава, како и секоја предходна, Советот за превентива против малолетничка деликвенција од Кавадарци ја одбележа Фаре неделата, односно со фудбалот против расизмот во Европа. Имено во саботата на терените на гимназијата Добри Даскало во Кавадарци се одржа турнир во мал фудбал, на кој учество земаа голем број млади кои преку музика и игра се забавуваа. Оваа недела не ја одбележа само Советот за превентива против малолетничка деликвенција од Кавадарци, туку истата се спроведува во цела Европа, секако на малку повисоко и помасовно ниво, а целта е преку игра да се каже не на расизмот во фудбалот. И годинава на турнирот екипите беа составени од 5 играчи, четворица машки и едно девојче кое играше едно полувреме. Целиот турнир помина во најдобар ред, сите учесници се забавуваа на крајот на турнирот во финалето. По двете екипи по одиграниот нерешен резултат 2:2. Беа шутирани пенали на кои победи екипата на Глувците против екипата на Пампори со резултат 2:1. На крајот на најдобрите им беа доделени и награди. На првопласираната екипа им беше доделен ваучер во вредност од 50 евра. На второпласираните маечки со логото на Фаре неделата и Советот за превентива против малолетничка деликвенција во знак за сеќавање на овој турнир, а третопласираните добија утешна награда.
Инаку пред почетокот на турнирот во мал фудбал, Советот за превентива против малолетничка деликвенција одржа и работилница во врска со фаре неделата и за тоа што сработил Советот по повод оваа недела. Овој викенд Советот како дел од проектот No Hate одржа надпревар во дебата на кој учество зема 8 тимови, односно 24 млади волонтери кои дебатираа на најразлични теми. Победници на оваа дебата беа тимот на Младинскиот образовен форум од Скопје, составен од Матеја Коцевска, Ана Арсовска и Матеј Поптуцев. Овој млад тим на дебатери во декември во Ниш Република Србија ке го представуваат Советот на интернационалната дебата на која учество ке земаат млади дебатери од Србија, Бугарија, Руменија, Данска, Босна, Херцеговина и Полска. Од Советот за превентива против малолетничка деликвенција се надеваат дека македонските представници ке се вратат со победа. И во Неготино беше одбележена фаре неделата, повторно Маја Лексовска. Викендов во организација на Сојузот на невладени организации Вавилон од Неготино во партнерство со Основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино под мотото едукативно, промотивно и креативно движење се одржа настан за мобилно рекламирање на Неготино. Во рамки на овој настан се одржа едукативна работилница, односно презентација во која беа вклучени 15 научесници од Вавилон и Основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино, на која беа појаснети поимите расизам и дискриминација, нивно препознавање како и надминување на истите. Централниот настан со спортски активности се одржа на градскиот плоштад во Неготино, на кој покрај спортски активности се делеа и промотивни материјали со логото на ФАРЕ и Сојузот на невладени организации Вавилон за значењето на овој настан. Инаку целта на настанот е преку работилница за антирасизмот, презентација за учество на Вавилон Сојузот во одбележувањето на ФАРЕ неделата преку спортски активности да се популаризира значењето на фаре неделата и во град Неготино. Сојузот на невладени организации Вавилон се приклучи на оваа најголема обштествена кампања и акција во спортот, за да ја прослави моќта на фудбалот, да ги сближи луѓето и да се спротистави на социјалната исклученост и дискриминација. Времето утре облачно и свежо со пообилни врнежи од дожд. Тоа беше се што подготивме за вечерашното издание на Вестите. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.